Во музеот на град Скопје по повод одбележување на светскиот ден на старите лица, денеска во организација на Црвениот крст на град Скопје и Институтот за етнологија и антропологија при Природно-математичкиот факултет Скопје се одржа промоција на документарниот филм "Како вчера да се родив". Ова е веста за денеска, останатите содржини во урбаните вести ги гледаме во продолжение. Градот Виен донираше 3 возила на јавните предпријатија на град Скопје. За холандската амбасадорка Марија Чурман, општина Илинден е Холандија во мало. Отворен пензионерски клуб во Скопје Север. Бројот на новозаболени лица од малигни заболувања во пораст во Македонија. Денеска градот Скопје, јавните предпријатија, комунална хигиена и улици и патишта добија донација од 3 камиони од градот Виена. Комунална хигиена доби 2 возила за собирање отпад, а улици и патишта 1 камион Кипер Соларка. Со оваа донација ќе се подобри возниот парк на овие предпријатија и нивните капацитети. Томислав Атанасовски. Градот Скопје денеска доби донација од 3 возила од градот Виена, Австрија. Станува збор за 3 камиони кои што градот Скопје ќе ги даде на користење на јавните предпријатија, комунална хигиена и улици и патишта. 2 камиона се за собирање отпад од марката ОАФ со вид на надградба Ротопрес од производителот Фаун, опремени со дизел мотори со најголема дозволена вкупна маса од 18.000 килограми. Долги се 8 метри, широки 2,5 метри, високи 3,6 метри и со капацитет на собирање од 16 кубни метри отпад. Третото возило е камион Кипер Соларка од марката МАН со надградба Фабрик, контейнер за носење сол и наменет за чистење снег. За нас отпадот не е нешто што треба да се отфрли, туку нешто што може да се трансформира во искористлива енергија. Повеќето од 20% од енергијата во зима е добиена токму на овој начин. И затоа ме задоволство денеска да присуствувам на ова предавање на 3 камиони кои што се донација од Виена. Почетокот на соработката помеѓу Скопје и Виена иницијално е воспоставена преку македонската компанија Пакомак и нејзиниот партнер во Австрија, а истата ќе продолжи и понатаму во рамките на потребите на градот Скопје. Многу градови прават напори да остварат соработка со Виена како еден од градовите кои се европски и светски метрополи, но и пример за ефикасно и функционално уредени урбани средини. Градоначалникот на град Скопје Коце Треновски имаше таа привилегија да се сретне со градоначалникот на Виена и да договори отпочнување соработка на повеќе полиња. Оваа донација е почеток на интензивни активности и соработка со градот Виена, особено во делот на апликација за европските фондови, културна и спортска соработка. Инаку, градот Скопје во текот на минатите години набави вкупно 60 камиони. Од денеска Општина Центар започна со реализација на проектот за зголемување на енергетската ефикасност, кој опфаќа реконструкција на старите и дотраени фасади на згради во оваа општина. Проектот ќе се реализира во континуитет и на околу 40 до 50 згради ќе им биде смената фасадата до крајот на градоначалничкиот мандат на Жерновски. Она што е најзначено ќе бидат заменети постоечките дотраени фасади на колективните стамбени згради со енергетско ефикасни фасади, заедно со замена на дотрената столарија во соработка со собствениците на становите. Ова ќе значи заштеда. Сметките за грејење ќе бидат за 1/3 пониски, истакна Жерновски. Зградите се избрани по пат на конкурс и Општина Центар самостојно презема обврска со своји средства да постави фасади со термичка изолација на зградата. Холандската амбасадорка на Холандија во Република Македонија, Марија Чурман, денеска беше во посета на општина Илинден, каде средбата со градоначалникот ја искористи за презентирање на проектот за интегриран пристап за урбанистичко планирање, со кој се нуди можност на општина Илинден да ги користи знаењата на холандските експерти во оваа област, да работат на урбанистичкото планирање во општина Илинден, а при тоа да користат средства од холандската влада. Шурман истакна дека општина Илинден е одбрана затоа што најмногу наликува на Холандија. Градоначалникот на општина Илинден Жика Стојановски денеска оствари работна средба со амбасадорката на Холандија Марија Чурман, на која амбасадорката го презентираше проектот за интегриран пристап за урбанистичко планирање.
Целта на оваа средба беше можна соработка помеѓу општина Илинден и холандски компании кои работат во делот на интегрираното урбанистичко планирање, односно да се примени холандски модел на работење во оваа општина, а при тоа холандската компанија да има можност во својата работа да користи средства од програмата на холандската влада. Холандската амбасадорка Шурман истакна дека спецификите што ги има општина Илинден во контекст на урбанизмот наликуваат на Холандија во мало, па токму затоа е погодна за реализација на овој проект. I'm here today to discuss with the mayor. Денес сум во Илинден за можна соработка помеѓу општина Илинден и холандски компании кои што работат на делот на интегрирано урбанистичко планирање. Сакаме да го искористиме знањето на холандските архитекти во делот на планирањето, на водоснабдувањето, на различни градежни конструкции. Избравме Илинден бидејќи Илинден многу наликува, значи како Холандија. Таа е рамна, има многу вода, инфраструктурна поврзаност, аеродромот е тука и сакаме буквално искуствата што од Холандија да ги пренесеме овдека во Илинден и да имаме еден пример на Холандија во мало во општина Илинден. Градоначалникот Джика Стојановски го изрази своето задоволство од досегашната соработка со Холандија на повеќе проекти, а меѓу нив е и проектот за Домот на култура во Илинден. Тој е запознат со тековните активности и проекти кои ги презема општина Илинден за подобрување на квалитетот на живење во оваа општина. Ги работиме на интегрирано урбанистичко планирање, просторно планирање, значи се работи за целиот простор на општина Илинден и пошироко во регионот, затоа што одредени капацитети или инфраструктури се врзани со околните, со соседните општини и со градот Скопје. Од инфраструктурата, патна, железничка, сообраќајна инфраструктура, економската инфраструктура, инфраструктурата од образованието, културата, во делот на зафаќање на системот на одводните канали. Се е тоа кое што на некој начин како интегриран проект ќе треба да се додефинира, да се усоврши, за да на крајот добиеме едно колку што можеме по квалитетно функционирање на сите сегменти во едно. Интегрираниот пристап кон урбанистичкото планирање покрај визијата за просторниот развој води сметка и за социјалниот, економскиот и демократскиот момент, а реализацијата на овој проект ќе придонесе и за правилно донесување на урбанистички планови, каде ќе бидат опфатени инфраструктурни објекти и јавни содржини на целата територија на општина Илинден, вклучувајќи го и регионот. Детскиот културен центар Карпош и годинава по 22 пат го организира и реализира најмасовниот и најстариот меѓународен детски фолклорен фестивал Оро без граници, што ќе се одржи од утре до 6 октомври. Во изминатите 20 години градот Скопје и Република Македонија биле домаќини на повеќе илјади странски и исто толку домашни деца играорци. Гости на Оро без граници 2013 се групи од Србија, Украина, Русија, Словенија, Босна и Херцеговина и 10 домашни ансамбли. Според фестивалската програма на 3 октомври во четврток во 17 часот е предвидена фолклорна литургија во црквата Свети Климент Охридски. Во 18 часот на платото пред црквата Свети Климент свечено ќе биде отворен фестивалот, а потоа од пред црквата поаѓаат сите учесници во фолклорното дефиле низ улиците на Скопје, а во 19 часот кај Камениот мост ќе почне фестивалскиот концерт. Во населеното место Скопје Север денеска се отвори клуб на пензионери. Пензионерите не го криеа задоволството што конечно ќе можат квалитетно да го поминуваат слободното време. А градоначалникот Петри Латиновски најави отворање и на 4ти клуб на пензионери кој е во подготовка. Елизабета Дамјановска. Пензионерите од населеното место Скопје Север во општина Бутел денеска добија место за дружење со пријателите. На отварањето на пензионерскиот клуб беше присутен градоначалникот Петр Латиновски, кој заедно со председателот на Сдруженијето на пензионери на Македонија Драги Аргировски го прогласија пензионерскиот клуб за отворен. Аргировски истакна дека ваквите клубови се од големо значење за исполнет социјален живот во третата доба. Отварањето на овие клубови ќе значи потик за дружење меѓу пензионерите, за нивно правилно информирање. И тук имате весници, телевизија, ќе играте шах, домино и други игри.
со тоа што тоа зближува, создава едно единство, соживот, дури меѓугенератска соработка. Тоа е нашата идеја, нашата цел. Градоначалникот Латиновски истакна дека грижата за старите лица од општината е многу важна. При тоа додаде, од ваквите средби на повозрастните се раѓаат важни идеи, кои ако стигна до градоначалникот во општината ќе се забележи значителен развој. Досега се отворени 3 пензионерски клубови, а денеска беше најавен и 4-тиот клуб чија подготовка е во тек. Кој е населено место на територијата на општина Бутел ќе се отворат клубови, пензионерски клубови. Јас реков дека грижата за младите како градоначалник ми е на прв план, меѓутоа исто така кажав дека грижата за повозрастните исто така ми е на прв план. Денеска ние, да не речам, 3-тиот клуб кој што е отворен, започнате да се гради 4-тиот пензионерски клуб и понатака се надевам дека за кратко време во сите населени места ќе успееме да отвориме. Председателот на Сдруженијето на пензионери на општина Бутел, Љупчо Димовски, најави пензионерска екскурзија во која ќе ги запознаат пензионерите со убавините на Македонија. Ќе имаме голема соработка со сите клубови. Ние организираме сега патување, шетање низ цела Македонија, да ги не прошетале пензионери, били во фабрики и секаде затворени 30-40 години. Сега имаат шанса со нас да прошетат, да видат Македонија. Ќе имаме многу убави игри, песни, дружења со сите пензионери. Мислам дека соработката ќе ни биде многу добра и одлична. И пензионерите задоволни од грижата на локалната власт. Коментираат дека конечно некој се сетил и на нив. Вратите на пензионерскиот клуб ќе бидат отворени секој ден од раните утрински часови до пладне, со мала пладневна пауза, но вечерните часови пензионерите повторно, доколку имаат желба, ќе ги менуваат тука. Мислиме дека од овој клуб дека имаме доста активности во домино, во шах, се дружиме со сите меѓу себе и мислам дека сето тоа добро ќе биде. Државни научно-истражувачки институции специјализирани во областа на заштитата на градби од сеизмички влијанија ќе даваат мислења за стабилноста на идните градби и ќе бидат дел од задолжителната документација при добивање одобрение. Со мислењето ќе гарантираат за механичката отпорност, стабилност и сеизмичка заштита на градбите заради нивна поголема безбедност, особено во случај на земјотреси, свлекување на земјиште и слично. Тоа е предвидено со измените и дополнувањето на Законот за градење. Мислењето за проектираниот степен на механичка отпорност, стабилност и сеизмичка заштита на градба се однесува на градежно-конструктивниот проект, што е составен дел на основниот проект и се приложува од инвеститорот со барањето за добивање одобрение за градење. Научните институти, специјализирани во областа на заштита на градби од сеизмички влијанија што ќе гарантираат за стабилноста, ќе треба да се лиценцираат за издавање мислења, а владата ќе одобри ценовник за износот на услугата што треба да се базира на реално направените трошоци. За градбите до 300 метри квадратни, претежно за куќи, ќе треба да се обезбеди мислење само во тек на проектирањето. За сите градби со поголема површина од 300 метри квадратни ќе се обезбедува мислење и при проектирање, градење и ставање во употреба. Тоа значи дека институцијата треба да даде мислење во фаза на проектирање, да направи контрола во фаза на градба и да даде позитивно мислење при правење технички прием или самиот извештај што се доставува во катастарот за впишување. Доколку по завршување со изградба и ставање во употреба на градбата дојде до оштетување на градбата поради неисполнување на условите за механичка отпорност, стабилност и сеизмичка заштита на градбата, обврската за надомесна штета ќе биде натовар на субјектот што врши научно-истражувачка дејност. Во предлог законот е предвидена глоба во износ од 15 до 17.000 евра во денарска противредност за прекршок на правно лице изведувач и глоба од 9.000 до 11.000 евра на одговорното лице во правно лице ако при изведување на градба не обезбеди соодветно мислење од надлежниот орган. Во Македонија октомври се одбележува како месец на борба против малигните заболувања. Меѓу овие заболувања на прво место е ракот на дојка кај жените, така што годишно во Македонија се откриваат 700 нови пациенти со рак на дојка. Лекарите велат дека потребно е да се подигне на повисоко ниво свеста кај граѓаните за контролните прегледи, кои е препорачливо да се прават еднаш годишно. Андријана Димитриевска.
Месец октомври се одбележува како месец на борба против ракот во Македонија. Лекарите велат дека бројот на новозаболени од малигни заболувања во Македонија е во пораст. Потребно е на повисоко ниво да се подигне свеста кај населението дека контролните прегледи еднаш годишно се неопходни за нивно рано детектирање и третман, со што може да се спречат предвремените смртни случаи од малигните заболувања. Според податоците од извештајот за здравието и здравствената заштита на населението во Македонија, објавени во 2010 година од Институтот за јавно здравје, за само 10 години се зголемил за 3,5 индексни поени и достигнал 5841. Меѓу малигните заболувања на прво место е ракот на дојката кај жените, така што годишно во Македонија се откриваат 700 нови пациенти со рак на дојка. Од нив на клиниката се оперираат 400 пациенти. Мемографскиот скрининг во Македонија не е почнат, а тоа е вистинско решение за детектирање на ракот на дојка во почетна фаза. Стапката на заболени од рак на грло на матката од 23,4 на 100.000 жители, Македонија е на второ место во Европа. Гинеколозите велат дека ако нема редовни прегледи, можноста за појава на рак на грло на матката е честа, а ХПВ вакцината е одобрена во 128 земји. Според податоците на Светската здравствена организација, со над 7,6 милиони случаи годишно, малигните заболувања се водечка причина за смртност во светот. Предвидувањето на Светската здравствена организација е дека смртните случаи предизвикани од малигни заболувања до 2030 година ќе достигнат бројка од 11 милиони жители. Од денеска стапува во сила правилникот за материјалите и производите кои доаѓаат во контакт со храната. Правилникот се однесува на општите барања на материјалите кои компаниите ги користат при манипулирањето со храна, гума, пластика, дрво, стакло, синтетички смоли, примази, восоци, силикони и слично. Според Агенцијата за храна и ветеринарство, барања за одобрување и авторизација на вакви материјали и производи доставиле преку 100 компании, производители и увозници. При манипулацијата со храна се дозволени пластика, стакло, дрво, но има одредени барања што производителите или увозниците треба да ги исполнат за да добијат позитивно мислење од Агенцијата за храна и ветеринарство. Ако биде одбиено барањето заради неисполнување на условите на компаниите, нема да им биде дозволено користење на материјалите. Доколку пак бидат затекнати дека го користат производот без одобрување, ќе следат парични санкции. Разгледаните барања не предизвикале дополнителни финансиски оптоварувања за фирмите, но тоа е можно за оние што нема да добијат одобрување бидејќи ќе мора да ја сменат амбалажата. Од агенцијата најавуваат дека до крајот на годинава ќе биде изготвен и правилникот за нови технологии и материјали, така наречени паметни материјали, со што ќе се заокружи целата рамка во делот на материјалите и производи што доаѓаат во контакт со храната. Вечерва стартува второто коло во Лигата на фудбалските шампиони. Ова е само најава за спортските вести кои следуваат веднаш по рекламите.